počina sam u ribarstvo to so tatkami pokojniše kod detule. Mnogo pati često će me skorivaše duli, nego mu beše žal. Той не ме викаше на име, повече пъти ми каже, ай куруле, стани ми. А я го слуша фино, али очи пусто, не можеш да ги отвориш, ти се спият. А ипак си ромашия голема, треба се стани, да се работи. Че стане, не се мъчех, не пак му е жал да ме мъчи много той. Да се врати ме назад. Али кога гледам я дека има доста лов, сфаща ме, чекав той да заспият, я после ке стане сам. И се баде кој ќе стане што и, абе, немаме синко у куриби фатене јајти. Е, татко, ти спијаше, ја фати. Ја не спи, ако водата спијат, ја не спијам. Немој ве синко, не лако ми ногу. Че помини со помал, гледаш ратни времени нас. Да го турни ме веков ми. Не, татко, ќе порасти ме, не ќе имаме. Зато мора се работит, па да имаме нешто имие. Видиш, од немам ништо, кој чорче. Мало, четворица брајча, сиромашија голема. Па, ја така осеќа во душа, дека треба се работа тоа. Убо си, убо се, убо, ама мало си уште, дека. Ќе осетиш после ти кризи? Не, не, осеќа и уште сеја кризи. Виж, брат, имам иде сакат, немој да ни работи. Јас осеќа ко поздрав, мора ја да работа појче во риварство. И така се влюбив ми остана толку некако во душава. И не изгуби воља цело време, значи. Напред беше потежок занатот, што со мали чунчиња работавме без мотори, све на веслајне. Немавме таква спрема. Риба стварно имаше и тешко и да ја фатевне, не се продаваше. Луѓе до десите печалбари, чекавме се вратен на некој празник така да продаиме риба. Рибата кој ќе фатевне болк, ја укопевне во снегој. Па, ноќе и дури ни копе, и мачки ни земе, немаше фрижидери. И така, појче пати правев ни паузи, зашто немав неке да трошиме рибата. Ево, сега дојде време што и езерово гистеш не стига за народот. И векам, сега рибарството модерно, со пенти, со све, појче волја имам и да работаме. Не е толку напорно, ко напред. Напред немаше ни чизма, ни мушама, ни бунди нешто. Толку бевме отворени на ветро и на све. Сега колку да е заштитени сме во све, добиваме пенти, чунчина, секакви помоди, кубај. И со поголем мера кодиме се на работа. Одењето на блинкер е деликатно, не би се стани рано, кој во два, кој во три, кој како сака ти е. Тур да пуша спремата, са бајле,
Neko će doći pokasno, ja će fat da pojiće ulov, neko je pomalu. A nekogaš ne faće golemo, nevreme, će sebi me pokre sami dovali, čeka me se smiri vremeto. A neko je reskira, ke vlezi na nevreme, pa se smirilo posle to im iskoristilo od ulov od pojiće. Ribarstvo to taka si je. Naporno, stvarno je, ali mora da pojiš. Ako ne pojiš, ne zemaš. Svi robota me nauči na svi te ribari. Mora da trčeš da lakomiš u ribarstvo. Riba to nikoga ne velji. Evo su ovde Fatime, tebi sam da je baraš. Blinker god počne mi je struškava grupa. Stanovi mi je porano, zato što birojteni se mnogo daleko da stigne me do mestoto. Stalno stanem od vasatot, se vraćam je o šest, mnogo ste mačime toliko, mnogo zašto nemam vreme. Mora pojiš do mesto to porano, za da uloviš nešto pojiće, da ne bi ne počoti od drugite drugari. I vraćanje to je o šestatot, duž da stignem, duž da legnem, pak eto ti 4-5 sati se odmaram je toliko. I pak tebi tu trenta da nastaviš su rabota. Zato što očekujeme ta sezona nije nekako pozgodna, pojići ima lov. A na nekoj si mi je, evo ti na Pešćanci, ti mi je mnogo blizu jezerota, virojte. Ti je stane pokasno, moje ti pokasno dostane. I pojiće lov ima na toj kraj. I veke ovde kje nas jezerovi se zagadi dosta. Su matni je vojđe, odine drugi je njim, za da pati njim je nešto lov pojiće. Pa, сега имаме некои проблеми со ними, вики да не идаме на тој крај, али мораме се на тој крај пак да удриме, затоа што ако не удриме на тој крај, мојот невреме не фати да не фали таа убанијана. Од блинкерот, ако не чини време, тоа се враќаме, одиме со мрежи. Ако не со мрежи, одиме со сачма, под римот, по скобали, вамо, тамо. Така се движиме преку целото време. Za kreni je procent sveko jedan ribar. Znači nije jedna riba kje naše čekame prema sezonata. Imaš riba koja slegli ti vo plitki mjesta, tebi ti tamo da je barame. Da li su mreži, da li su sačmi. Stvarno je teško, ama ja su pak zadovoljen vo ribarstvoto, što celo vreme su nadvor. Никој не ми смета кога одаш ода. Сварно треба да се врати и на време некој што на пунтојте во 6 сатот. Али доволно кој се сабале важно станува од 2 сатот. Па до вечера се надеа добро да помине. Најубавата сезона ми е мене кој ја чекам мај месец, затоа што сите риби се тога помрес на плитки места, а и најпојче со јагулята се бава со јадици, со мамци тие шо викет. Од то прекраса имам малку свободно време, одма нападва чека на вечер на крапот изри на плитки места со сачма. Ако нема крап, има клен нешто. И така целото време си го губам, по цели ден и цели ноќој. Затоа се надеа тие неколку месеци скорте за поголема плата, па неки видат месеци пасивни, кои може да одмора и јас помалку. Али ипак, рибарството мора да го пратиш. Рибата никогаш не кажи кај ќе излези и кај ќе појди. Ке не се надеваш може да ја најш рибата на такви места загадени некој пат.
Али сакат да видиш човеке старите, копилан човек во рибарството, да можеш ти да ја превариш рибата, а не таја. Зош ке не се надеваш, ќе фатиш болк риба, ке се надеваш, ке си фатил некоја што може да не најдеш никој пат. И тоа е утат по човекот. Сојадиците се најубав успех ми во рибарството, што најпоче ги имам под оценато дека пуба пара земам и ко поскапа малку, али поче фашам сојадиците. Не знам ова година како ќе би се таа болеста што помина се ја гуляла, дали ќе има толку успех. Али се надеа се појави, пак гледам дека ќе има риба и ја гуля доста. Со крапов, може да е послабо на нашиот терен, али убоди пак рибарство. Не се останам, со пати да се убос и терам. Не може се покуда во рибарството толку многу. Зато што не ми велет ни ке ојш, ни шо одам. Задоволен су што си станвам сам, немам нико на глава командант. И зато ми од љуба работата. Најче кој ќе дојде уморен, гледам нешто да се напи едно чапче две, па да одморам и со нешто мрежа да закарпам, за да биде за другите денови пак спремен. Не одмараме многу, зашто рибарството има стално работа. Мора да видиш припремен со спрема, со мрежи, со ова, она, блинкер нешто ќе потполниш, иначе седвење нема. Сезонава е од крапов, април месец отпочна, ево ти се појави крапти фатије, доста и калишчани, а го чекије мајот да дојди ти на нашиот терен, бидејќи се растуриват секаде по обавава. И стварно е тешко, кога ќе дојди на мрестење, тебе да го бардиш, кога излегит на такви места плитки, па цела ноќ да чекаш кога има, кога нема. Ева вака седиме, кога ќе фатиме, што ќе поиспечиме некои и покрио баливе. И морам и веставано надвор. Будни ми е, зашто рибата никој пат нема да ти кажи сега су. Крапов треба да се варди. Затоа што имаме и крапци кои мојат со делот и влегвет ќе ти го распарчат од местата кој е прибран. И крапот ќе биде издин на такви места плитки. Мора да запази за дојд со остие го качет. Со пушки подводни имаш. Крапо има стварно, ќе почнем од ситни, не се фали човек. А дошо ред, значи, ни здрав се поминал и до 18 кила.
Значи, повеќе ситна риба вака во плитки места излегит, кукните повеќе седат во поголеми глобини, али ипак човекот ќе стретни, шим се мачите и горе и долу, негде ќе стретни и крупна риба. Гулята, од мај месец кој ќе почнеме, треба да фатиш прво рипчина, па да ги спремиш јадиците, па да ги поставиш на вечер, па срабалите ви рано да се стани, па да ги собериш, па лово да го донесиш на пунтоите. Па си само што си предал, ето го времето стигнало, толку е, пак треба да почнеш да пашеш. И све преку целиот ден се движиме, работаме. Нема одмор за рибарството, ако зеј да одмараш ногу, не може да дојш до лов. Има денови пасивни кои треба човек од малку и тога ќе одмори, зашто нема лов тоа. Оваа сезони се, кој ќе почне од мај веќе до октомбарот, за нас нема одмор. Скоро работиме по 14-15 сати сме во самата работа. Големите сучки се за рибарство, ако ќе бъде големо невреме, со град, со дош, тога се најголемите ветрои, најголеми бранои, што не гледаш нигде на кој крај да излезиш, ни да слезиш, чекаме да помин такво, такви облаци идет, што од нигде обала не можеш да видиш, а и од нигде немаш помош. Мируваме така во чамците, многу пати дошло рети вода да ни влези многу во чамците. Чекаме, врви то летно време, такви облаци, но лоши ти викам. Ще излезем на некој крај, ке било негде. Ще засалниме цунчината тамо, или ке си одиме пешки, ако не мојде. Или нещо со кога некој ќе не прехвали. Еден ден и јас видов пособено малку време, онака. Ај ми досади рибарството веќе некогаш, многу години, ја ќе се мачам де вамо, де таму. Ај реко да појде јад едно кафанче да се поднапијас, едно ракиќе две да се видам со другари. Како убо ми ше, па едно, па друго, па у трејчу, имаше видо пејалка, па убо потелјаше, па име некако ми дојде убо во душата, па си порачав едно песмуле, па уште едно песмуле, па и јас се развесели, па и забарај сите маки мој. Сварно после им беше мака, име некога видов неја убо, дека е уба, по голема мака си имав дома после. Yeah.
MTV, baš to i sve. Evo ovako, cijeli noć je da sedi čovjek i vardit, me reći da čera postoji njih i digne, večera mora seda cijela noć da se vardete, evo, su golemi mrki, ali mora me. Ribarstvo to takas je, za da fatiš nešću, mora ti da ih vardiš cijela noć, pa utre ti da su na druga rabota, a sezonata je, mora me da vidi me po cijeli noć ovako, da si spremdi me sami na teren pokraj jezerava. Ima me dosta lopovi, su oni džibet mrežija, god da si tuka glede ovako oganče, ke pališ, pa i ti je se vardet ne idet. Što da pravim? Da si na kraj me jade i ne sami trebit. Ova ripče kuva čarbulio nešto će speći me. Pa utre se nadejam na drugi lov dojme so strukoj, so jadicite. Život od ribarski je ovakov, težok. Ti mi si ortak od moj. Evo, evo pa ovak, evo. Ajde, evo, evo jadim. Ajde, večerva ima tubaku. Evo, nema ta rami, ti će mi vardiš. Mora da začuva me drugi mreži. Večera dojdi sa me nešto, čorbule nešto napravi me, da ne ostali me gladni. No iz dolga zoš. Opa. Mora me da si spremi me sami.